Продолжуваат протестите против одлуката на претседателот Иванов за помилување на педесетина лица, пред се политички функционери. Откако на протестите во Скопје им се придружија и жителите од другите градови во државата, сличен протест се организира и во Кочани. Според информациите, неколку граѓански здруженија веќе постигнале меѓусебен договор и се организирале преку социјалните мрежи за изразување на своето незадоволство од одлуката. Се најавува дека собирот на граѓани ќе се одржи во Паркот на Револуцијата во вторник со почеток од 18 часот. Веќе била постигната согласност за начинот на кој ќе биде организиран протестот, со намера истиот да помине мирно и без инциденти. Освен вклучените четири граѓански здруженија кои се јавуваат како носители на активноста, свое приклучување најавиле уште две, кои во вторник ќе го потпишат постигнатиот договор. Според најавите, од протестот ќе биде упатен повик до претседателот на државата да ја повлече сопствената одлука за помилување на политичарите осомничени за криминал. А собирите на граѓаните ќе продолжат и во наредните денови.